ден на сите. Предпоставам дека веќе знаете која е причината што се собравме денес. Главната причина е 3 години од постоењето на АФНЕЛ Технологи Македонија. Мислам дека... Мислам дека тоа е добра причина за да се собереме и да прославиме еден мал јубилеј за нас, но многу значаен. АФНЕЛ приказната во Македонија почна пред 3 години. Бевме малку, 15 луѓе во оваа хала, меѓутоа сега сум горд што можам да видам колка број имаме тука и на сите други локации кои што ги имам. Тоа значи дека главната причина и повод за да ви информираме и за други две работи, од кои што едната е договорот за уште една нова зграда која што ќе биде лоцирана позади ЕКОИЛ, а другата е да прославиме нови простори за сите, затоа што после реорганизацијата и релокацијата за сите новите простори се и текако соодветни, имат подобар комфорт, подобри услови на работа и сигурно подобри продуктивност и секако подобри безбедност за нашите вработени. Така да тоа се дополнителните две причини поради кои што можеме исто така да бидеме горди и да прославиме. Првата и главна дека се наврата на неа, значи почетоците се пред 3 години, со мала група на луѓе, меѓутоа со ентузијазам и со планови, со корпорација која што стои зад нас, огромна меѓународна корпорација која што има производни капацитети низ цел свет, која што во секој поглед не поддржуваше и 60.000 вработени низ цел свет се во кои што семејство сме и ние еден дел. Ја сакам само да ви нагласам дека од голем дел од луѓето кои што почнаа не само од тој 21 октомври, меѓутоа и потоа стартуваше производството на антени, па и после тоа КАЕ и сите други производни единици. Голем дел од тие луѓе и денес се со нас и тоа ми одразува посебно задоволство. Значи, тоа ни дава за право да потврдиме, да се потврдиме дека сме на правиот пат, затоа што голем дел од луѓите, од важните луѓе и од сите луѓе кои што почнале се се уште со нас и после 3 години. Ја би сакал да ви се заблагодарам јавно на сите вас сега вработени, сегашната структура на вработени, за вашето залагање и вашите резултати, затоа што да не бевте вие, да не сте вие, АФНЕЛ нема да биде тоа што е сега. Мислам дека и во минатото сум нагласил на некои во некои разговори, сакам да ви нагласам и сега. Многу е лесно да се купат машини, многу е лесно да се инсталира нешто опрема. Меѓутоа да се најдат добри луѓе и да се обучат и да даваат резултати, е тоа е процес кој што треба да има добра основа, добра база и добра и напорна работа. Така да мислам дека АФНЕЛ во Македонија е проект кој што покажува одлични резултати, проект кој што се развива. Самата нова зграда, уште една која што веќе е договорена, е показател дека корпорацијата и хедквартерот се задоволни од нашите резултати, од нашето залагање и Македонија е дестинација за АФНЕЛ која што ќе биде се повеќе и повеќе актуелна и се повеќе и повеќе проекти се преселуваат вам. Ја би сакал во овој момент да се заблагодарам посебно на една група на луѓе кои што веќе прават 3 години во АФНЕЛ, кои што беа лојални на компанијата, кои што се посветени на работата во АФНЕЛ, бидејќи лојалноста и посветеността на работата во една компанија е многу важна. Сите ние сме слободни луѓе, можеме да аплицираме каде сакаме, меѓутоа да знаете дека лојалноста во компанијата секогаш се цени и секогаш ќе биде наградувана. Ја би сакал да ги прочитам луѓето кои што се запоселе пред 3 години и се уште се со нас и се некои од нив почнале како оператори, сега се на добри раководни позиции, дел од нив ќе бидат, така да би сакал да им одадам една благодарност и сигурно дека ќе има соодветна парична награда која што ќе им биде доставена. Некој се веќе тука, Милан Стојков. Александар Јорданов. Викторија Стојчова. Климент Митрески. Васко Велков. Васко?
Таня Настева. Деян Манасиев. Веста Донева. Александър Хаджипълнов. Борче Яневски. Ванчо Коликов. Бранкица Манева. Ванчо Георгиев, ама Ванчо Георгиев мисля дека почна во антени, а сега ќе му дадам доле у автомот. Владе Стоянов. Александра Минова. Наталија Георгиева, мислам дека е на породилно отсутство, тоа значи дека на ПМО се спира. Александар Јанев. Јанев? Мислам дека трета смена Јанев. А не, тука е, тука е. Хвала ти. Ја би сакал да ви се заблагодарам и за денешното присуство и за целото залагање повторно. Сакам да ви поканам на торта за роденденската прослава на Амфенол и се надевам дека будна ќе имаме прилика да славиме поголеми јубилеи. Хвала. Милен Лазов, директор на производство во бизнес единицата Антени, кој што дел од Amphenol Technology Македонија. Во оваа прилика сакам да им честитам 3 годишнината на сите вработени во Фенол и да кажам дека овде нема да застанеме, туку продолжуваме понатаму со зголемена продуктивност и ефикасност. Само да направаме една кратка паралела на почетокот на 2016 година во Антени, во антените беа вработени 275 вработени. Сега таа бројка е 492. На почетокот на 2016 година капацитетот на производство беше 626 антени, сега е 1901 антена. Тоа е максималниот број на антени произведен во септември. Со тоа е остварен таргетот од 100 антени дневно, кој што беше наша цел, спрема постојачкиот капацитет и постојачката структура на компанијата. Моментално, Amphenol Antenna Solution Кочани е најголем производител на антени од групацијата на Amphenol и целта е и понатаму да останеме на врвот како најголеми добавачи до нашите клиенти, кои што се доста познати во светот како Vodafone, Nokia, Orange и слично. За таа цел, Amphenol пушти во погон уште една производствена хала, со што самата бизнес единица антени доби зголемен простор, самостоен простор, зголемен простор со што се подобрија условите за работа во истата бизнес единица. Во новиот простор беше направен нов лејаут со цел подобрување на условите за работа,
с цел подобрение на самият флоу, самият тек на производство. Защото самото производство стана много по-добро и по-комотно. На най-високо ниво е и безбедността на вработените. За тази цел имаме дизайнирано и поставено нови системи за издувните касови, които ще настануват при лемението. Лемението е една от операциите, която обхваща над 70% от вкупните операции во производството на антените. Всите вработени имат съответна опрема за защита при работа и всяка работна позиция е проектирана така да нуди максимална безбедност и сигурност. Накрай нашата мисия е и цел е да направим приятна и комотна атмосфера за работа и всеки вработен да се почувства добро, да биде почитуван от страна на колегите и от страна на неговите предпоставени, що сигурно дека ще има директен импакт в самата продуктивност. Со цел за постоянно стимулиране и наградуване на трудът на вработените, от почетокът нови месец въведен е и нов бонус систем, който систем е повързан директно со присутността и со ефикасността на вработените. Само накратко да кажем дека Амфенол е една глобална американска корпорация, която има производствени погони из целия свят со преко 50 000 вработени. Аз не е лично чест да бидеме дел от тази голема корпорация и со съответен напор и резултати спреми сме да докажем дека сме достойни за тоа. Добър ден на сите! Предпоставам дека веќе сите знаете која е причината за ова собирање и за ова прослава. Причината е 3 години од постоењето на Амфенол Технолоджи Македонија, 3 години од почетокот на Амфенол во Македонија. Првата производна единица беше Филек, која што и сега е присутна тука. Па потоа сите други кои што почнаа КАЕ, антени, Amphenol Antenna Solutions, АТЕ и Amphenol Connexus, нашиот најнов член во семејството. Имаме и други две причини да ги спомнам во оваа прилика, бидејќи знаете, Amphenol стално се стреми на оптимизација на сите процеси, па и оптимизација на прослави. Тоа значи дека имаме договор за нова зграда, која што ќе се гради, почнува наредната недела, веднаш до постоечката и која што ќе биде залепена за постоечката и треба да биде готова некаде до мај наредната година. Тоа значи проширување на капацитетите на луѓето. И другата причина е да прославиме за релокацијата успешна, спроведена и новите простории кои што ги имаме тука. Automotive се пресели во комплетно нови простории од 5000 квадрати и мислам дека условите за работа се многу подобри и сигурно дека тоа влијае позитивно и на вашиот престој тука, бидејќи престојувате сигурно голем дел од денот на работа. Исто така и за другите производни единици, релокацијата беше успешно спроведена и сите тие имаат нови простории, нова организација, нов лејаут на производството, кој што им дава и на нив, на сите тие, подобри услови за работа и сигурно дека резултатите веќе веднаш се видливи од целото тоа. Навраќајќи се 3 години назад, почетоците беа во првата зграда, најстарата зграда, со пет група од 15 луѓе, неколку 4 линии од Филек. И сега имам задоволство и гордост да забележам дека Амфенол има 1150 и веќе е сериозна компанија која што има своја програма, која што има своји проекти и проекти кои што не завршило. Со новата зграда и со новите проекти за наредната година, а и после тоа, проектот Амфенол има доволно амбиции да прерасне во еден регионален, важен
проект и важна компания. Сето тоа не би било остварливо да не сте вие вработените на Амфенол, кои што давате огромен допринос за сите тие проекти да се реализираат и да привлечеме нови проекти, и Македонија и Кочани како дестинација во Амфенол светот е една од најпрестижните и најпожелните за нашите, да речам, мајки, односно сестри фирми, кои што сакаат да релоцираат или инвестираат нови проекти во Македонија, во Амфенол технологија Македонија. Значи, една голема благодарност до сите вас, благодарност до луѓето кои што се во мојот тим, кои што цели овој период издржале, секојаш не е лесно, меѓутоа поминавме низ повеќе сигурно искушенија, меѓутоа резултатите на крај се повеќе од позитивни, резултатите се одлични и сите можам да констатирам едно задоволство и кај нашите акционери, и кај мене лично, и кај нашите вработени. Сигурно дека за наредната година ние ќе работиме на подобрување на сите услови за нашите вработени, за зголемување и на проектите, и на сите останати фактори кои што влијаат за едно задоволство на акционери и вработени. Ја би сакал оваа прилика да ја искористам, да се посветам на мал дел од важна одлика која што значи лојалност и посветеност на работата, и во оваа прилика би сакал да одадеме признание и благодарници и соодветна награда парична на тие вработени. Значи, имаме вработени кои што од самиот почеток или од пред 3 години или скоро 3 години се со нас цело време и цело време даваат свој допринос за развојот на фирмата, за ширење на фирмата, за привлекување на нови проекти, за привлекување на нови вработени. Имајте во предвид дека ние сите сме слободни граѓани и слободни луѓе. Имаме право на избор и можеме да аплицираме и да работиме по наша желба. Меѓутоа, имајте во предвид дека лојалноста и посветеноста на работа во секоја компанија, посебно во Амфенол, е важна и ние тоа го цениме и посебно ќе го наградуваме и потенцираме во секоја прилика. Значи, ја би сакал да им се заблагодарам на тие луѓе кои што од самиот почеток или од почетокот на нивното вработување во Амфенол се се уште тука, а сега е ред да ги одбележиме тие првите или првата година кои што биле прва 2013-та, значи чисто за подсетување тоа е некој октомври 2013-та па до декември 2013-та. Се надевам дека во иднина на другите јубилеи ќе можеме и други луѓе да вклучиме во тоа, имаме и наредна година, па имаме 5-годишен јубилеј. Така да, сето тоа што значи лојалност, сето тоа што значи посветеност во работа во Амфенол, ќе биде ценето и ќе биде наградено и за натамошни промоции, за натамошни унапредувања и сигурно дека за натамошни награди. Ја би ги прочитал, луѓето и ќе им дадам благодарници и признание за тоа, наградата ќе се ја добијат дополнително на сметка, веројатно. Ивана тоа го организира. Така да, сакам чисто јавно да им се заблагодарам на сите нив и да може сите други кои што сега почнале пред неколку месеци да имаат малку подобра представа за историјата на Амфенол. Не е долга 3 години и тоа ние се надеваме дека ќе славиме јубилеи многу позначени и многу поголеми. Прва која што почнавме заедно, Љуби Царцова. Златко Јорданов. Благо Двазарев. Марија Мишкова Лазарова. Александра Стоичева. Христина Малинова. Виктор Давидков. Виктор Давидков. Виолета Киприанова. А трета смена да мисля. Любица Карајанков. Елена Тасова.
Мария Деянова. Катерина Илиева. Венцо на работа ли? Венцо Заков. Дарко Митрески. Любчо Гаврилов. Кръсте Кръстев. А трета е Кръстен. Деян Серафимов. Деян Серафимов. Трета да не е. Блаже Салтиров. Мария Мишкова. Деян Якимов. Симона Стойменов. Таня Стоянова. Димитър Мишев е на обука у Словашка, само да го спомнем и да му заблагодарим и на него. Верица Георгиева. Верица Георгиева е на породилно отсутство, што значи дека се множат амфенолци, така да тоа е добро. Тоа беа луѓето кои што први почнаа у Филек, таа 2013-та. Почетокот на 2014-та имавме почеток на Кај Електроник и затоа сакаме да го одбележиме и тој почеток. Се уште нема 3 години од тој почеток и тоа ќе има набрзо, така да меѓу двата јубилеја нема да имаме прилика тоа да го направиме. Ја би сакал да им се заблагодарам на луѓето у Кај, кои што почнаа 2014-та, почетокот на 2014-та и само да ги одбележиме нив, а у наредните јубилеи ќе вклучиме сигурно и други кои што покасно се вклучиле во утеку на 2014-та. Прв у таа група е Горан Георгиев. Климент Беличев. Емилија Стојанова. Добро, она е стиле кај, ама... Емилија, тука ли е Стојанова? А, трета смена, или видите. Емилија Натков. Благица Димитрова. Кети Цонева. А трета е Кети. И да ги спомнам, тие што не се тука, се на породилно мислам отсутство, значи, се зголемуваме, Билјана Мицковска-Мишовска и Наташа Симеонова. Голема благодарност до сите нив, голема благодарност до сите вас. Ја ве поканувам на родендерство торта и да прославиме за 3 години постојање. Фала ви!
Најпрво би сакала да им го честитам роденденот на компанијата на сите вработени во Amphenol Technology Македонија и да им посакам успех во работата и обстојување на компанијата уште многу години. Да ви се представам, јас сум Љубица Иванова, вработена во секторот човечки ресурси во Amphenol Technology Македонија како специјалист за администрација и човечки ресурси од неодамна, односно поточно од август, значи со отварањето на оваа нова хала 3. Според моето досегашно искуство, би сакала да кажам дека вработувањето во една ваква голема компанија е нешто ново и посебно, бидејќи оваа компанија навистина многу се разликува од останатите компании по начинот на организација на работата. Да појаснам дека со секое вработување во Amphenol Technology Македонија, секој нововработен, како и останатите кои што веќе се во работна позиција овде, имаат можност да им се нуди значи напредок, успех, на подобра работна позиција и постојано зголемување на личниот доход. Исто така, би сакала да напоменам дека апликации сега имат можност да се поднесуваат во двете хали, и во првата хала, и овде во третата хала, така што по апликациите работиме во периодот по потреба на според потребите на компанијата. Се надевам на успех во оваа работа уште многу долги години и постојање на истата фирма за разбира да обстане како една од на успешните во регионот и пошироко. Чест и задоволство е да се биде значи, дел од тимот и од вработените на една ваква голема компанија. Најпрво би сакал да го честитам роденденот на компанијата на сите вработени во Amphenol Technology Македонија и да ги посакам успех во работата и обстојување на компанијата уште долги години. Јас како менеджер на производна единица Филик започнав значи пред 3 години, околу 3 години во производна единица Филик како дел од Amphenol Technology групацијата. Почетоците на Amphenol Technology Македонија значи започнаа во производна единица Филик, кој што на почетокот бевме околу 15 вработени. Најнапред сакам да ни се заблагодарам и на нив за докажаниот труд и квалитет кој што, со кој што овозможивме значи, да стекнеме поголема доверба кај нашите купувачи, а со самото тоа да овозможиме проширување на нови проекти, добивање на нови проекти и вработување на нови лица, со тоа што денес во производна единица Филик имаме околу 150 вработени, додека на ниво на цела компанија, значи веќе имаме над 1100 вработени. Се разбира бројот на вработени, планираме да се зголемува. Морам да нагласам дека сите први вработени започнаа како оператори. Со текот на проширувањето на компанијата, сите тие се унапредени на поголеми позиции. Исто така, можам да напоменам дека на почетокот јас започнав како тим лидер, додека потоа значи се бев унапреден како менеджер. Производната единица Филик произведува кабли за автомобилската индустрија кои што се наменети за сигурносниот појас во самиот автомобил. Испорачуваме кабли значи за странскиот пазар, пред се за Франција, Унгарија и Романија. За накрај морам да нагласам дека ми е чест и привилегија да се биде дел од овој голем тим и да се работи со нив. Денес е посебен ден за Amphenol Technology Македонија. Денес одбележуваме 3 години од нашето постоење, од стартот на производството во Македонија. Така да мислам дека во оваа прилика вработените заслужија да прославиме и да им се заблагодариме за нивната посветеност, за нивната лојалност, за нивната работа и допринос, бидејќи без нив сето ова немаше да може да биде реализирано. Почнавме октомври 2013-та, со една мала група од 15 на луѓе. Сега имам задоволство да констатирам дека сме
1150 и тенденцията е дека имаме нови проекти и изголемување за наредната 2017. Ова прилика искористивме за да прославиме и други две работи, за да ги оптимизираме и прославите. Едната е вселувањето во новите простори, релокацијата која што извршивме, и реорганизацијата, всушност сите производни единици добија свои нови простори, нова организација, нов лејаут на своите производни капацитети. Така да мислам, сега сите многу полесно функционираат, сите имаат многу подобри услови за работа и сите се многу позадоволни, и ефектите од работа се евидентни и многу, многу подобри. Третиот, може би најмал повод, беше за договорот што го постигнавме за градба на уште една зграда, тука нова локација позади пумпата на бензинската пумпа на Екоил, уште дополнителна зграда која ќе биде споена со овие постоечките, изголемување на дополнителни 3000 квадрата и нормално на тоа нови проекти, нова опрема и нови луѓе за 2017. Така да мислам дека за овие 3 години со оваа прослава ги одбележувам и другите два поводи и две причини. Мислам дека можам да констатирам дека сум повеќе од задоволен од тоа што го постигнавме. Задоволството е и кај нашите предпоставени, нашите акционери и кај хедкуартерот во Соединените Американски држави. Задоволството е евидентно и кај вработените, бидејќи Amphenol е компанија која што посветува грижа за вработените, грижа за условите за работа на вработените во секој аспект. Нашата најголема вредност на Amphenol Technology Македонија се вработените. Ние инвестираме во вработените, имаме перманентно луѓе на тренинзи и на обука во странство. Мислам дека најчесто имаме во Германија, во Чешка, во Словачка. Со тоа ги изголемуваме нивните знаења, нивните способности и ја изголемуваме перспективата на Amphenol Македонија. Така да мислам дека кога ќе направиме еден пресек за овие 3 години, проектот кој што е Amphenol Technology Македонија или проектот на Amphenol во Македонија и во Кочани е повеќе од успешен и јас сум лично и лично задоволен на целото тоа. Ја би сакал да нагласам дека денеска одбележавме и издадовме благодарност и признание на нашите вработени кои што почнаа таа 2013 година со нас и кои што се уште се со нас. Значи, најголем дел од тие се уште тука, што значи дека се лојални и посветени на работата во Amphenol. Ние тоа денеска им одадовме посебно признание, благодарност и награда за сето тоа и сигурно дека тоа го цениме и ќе го цениме во иднина. Значи, наша цел е нашите кадри да останат долго и Amphenol да функционира уште долго во Македонија и во Кочани.